Социјалдемократскиот сојуз и ВМРО-ДПМНЕ денеска преку соопштение си делеа удари за трагедијата во дискотеката Пулс. Социјалдемократите ги обвинуваа ДПМНЕ за нечовечност и попречување на правдата, додека ВМРО-ДПМНЕ реагираа и ги обвинуваат за собирање на политички поени на сметка на семејствата. Страшни се податоците и доказите кои излегоа во медиумите во однос на тоа како се спречувала правдата во случајот Пулс, но најстрашно е она што јавноста го знаеше и во што се сомневаше, се покажа како точно. ВМРО-ДПМНЕ и функционери од партијата директно го штителе сопственикот на Пулс, кој постапувал спротивно на сите стандарди. Затоа сега е јасно зошто ВМРО-ДПМНЕ од првиот ден ја попречуваше правдата. Сега е јасно зошто ги штитеше сите свои началници, зошто манипулираа, лажеа и ги напаѓаа граѓаните кои протестираа. ВМРО-ДПМНЕ е нечовечна партија, партија подготвена да гази по сопствените луѓе кои ја дадоа довербата, само за да се спасат од одговорност. Стои во соопштението на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Дојдоа на власт со собирање на политички поени на сметка на трагедии, на сметка на семејствата кои жалеа и имаа надеж дека СДС ќе ги реши нивните случаи, дека СДС ќе им донесе правда, дека СДС ќе им ја обелодени вистината. Ништо од тоа не се случи. Семејствата на загинатите, повредените беа заборавени, не добија правда, не добија одговори, не добија надеж. СДС се играше со човечките судбини за да дојде и опстане на власт. Нема да дозволиме играње со човечки судбини за дневни политички цели. ВМРО-ДПМНЕ не е ни судија, ни обвинител, ни инспектор, ниту пак е орган кој може истото да го направи. Стои во реакцијата на партијата.